Ова го истакнуваме затоа што најголем дел, значи од повеќе од 40% од сите случаи беа хоспитализирани, а кај повеќе од пола, значи имаше компликации. Најголем број од компликациите се токму кај деца под една година и кај деца на возраст до 4 години. И поради тоа и апелот, значи имаме најголема невакцинирана група кој затоа инсистираме да се убрза темпото на вакцинирање.